Почитувани граѓани, колеги, пратеници, министре Ставревски, предлагате буџет кој ќе ни донесе само низок раст, буџет кој ќе создаде нови 50.000 сиромашни граѓани и семејства, семејства кои ќе не можат да си ги платат сметките. Буџет кој ќе создаде нови задолжувања на граѓаните и буџет кој ќе го подигне растот на неодржлив јавен долг. Предлагате буџет за 2016 година кој се темели на предпоставки дека растот на македонската економија ќе изнесува 4%. Односно, граѓаните и фирмите не треба да имаат позитивни очекувања за идната година. Буџетот ќе биде ист како и предходните буџети. Овој буџет за 2016 година е ново задолжување на државата. Само во 2015 година имате земено кредити од 300 милиони евра плюс кредитот од 200 милиони евра, тоа се вкупно 500 милиони евра и евровзрсница која треба да ја земите до крајот на годината од 500 милиони евра или вкупно 1 милион евра кредит само во 2015 година. Вашата успешност се темелите на задолжување на државата. Сакате споредби. Во 2016 година јавниот долг беше 1 милијарда и 180 милијарди евра. До крајот на 2015 година јавниот долг изнесува 4 милијарди евра. Е, ова е факт кој не можете да го одбраните. Државата е направивте буре без дно, но на крај нема ни дно, има многу странични дупки кои доправа ќе бидат откриени. Јавниот долг за 2002 година после војната го наследивте и изнесуваше 47,2%. Го намаливте за цели 11% и во 2006 година го намаливме за цели 11%, се извинувам, и во 2006 година изнесуваше 36,2%. Во 2007 година јавниот долг беше намален на 22,7%, но со парите оставени во касата од продажбата на ЕСМ. Откако дојдовте како министер, го дуплиравте долгот и според ваша методологија, како што викате, дека јавниот долг е 43,9%. Но реалната вредност на јавниот долг е 49%. Ја криете, бидејќи ги криете долговите од јавните предпријатија, локалната самоуправа и фондовите. Само долгот на ПИОМ за 2016 година ќе изнесува 26 милиарди денари или 422 милиарди евра. Во 2006 година, кога би направила споредба, долгот бил 9,4 милиони денари. Скоро за три пати ќе се зголеми во 2016 година. Дел од зголемувањата е од проектот Македонија вработува. Колеги пратеници, министре Ставревски, ќе се сложите од ова што моментално ќе ви го образложам. Тие 15.000 нови вработувања се на следниот начин. Во Делчево последните три недели се случуваат следните работи. Секоја фирма близка до власта има по 3 до 7 фирми регистрирани. Вработените од една фирма ги одјавуваат, обично се на вработените на возраст над 50 години. Во агенцијата се водат како невработени 2 до 3 дена. Третиот или четвртиот ден ги пријавуваат во нивните втори, трети или не знам колку фирми имаат. И работодавачот ги евидентира како ново вработени, а од агенцијата за вработување добива субвенција од 800 евра по вработен. И 5 години ослободено од допреноси.
Doprinosите за еден вработен изнесуваат 5000 денари. 5 години, по 12 месеци, то се 60 месеци. По 5000 денари, то се 300000 денари. Плюс 49000 субвенција, тоа се 340000 денари по вработен. Кога би помножиле 15000 вработени, што ги спомнувате нови вработувања, по 349000, за толку ќе биде зголемена дупката во ПИОМ, значи за 5,2 милиарди денари, само од овие вработувања. Ова е еден пример за дупката на ПИОМ, со што се фалите во овај изминат период или во расправата за буџетот. Овие вработувања само со фиктивни и на штета на работникот. Работникот нема право на технолошки вишок и други бенефиции. Исто така и на штета на државата и на граѓаните. Ова е реалната слика на проектот Македонија вработува. Со дупката во законот за вработување се зголемува бројот на вработени и доаѓате до бројка од 15000 вработени со кои се фалите, но народот не ви верува, бидете сигурни. После овие податоци ќе имате доблез да кажете на македонската јавност колку чини државната помош или субвенција за странските компании. Во буџетот за 2016 година приходот од 177 милиарди денари или 2,9 милиарди евра, планираните расходи ги планирате со 196 милиарди денари или 3,2 милиарди евра, со планиран дефицит од 3,2%. Овај дефицит, почитувани граѓани, е новото задолжување на државата и граѓаните. Секој граѓанин досега го задолживте со 10000 евра. Почитувани граѓани, во 2009 година министерот предлагаше буџет во кој тврдеше дека растот на БДП ќе изнесува 5,5%. Годината ја заврши со минусен раст од минус 0,9%. За подоцна статистика да реевидентира минус од 0,4%. Во 2011 година прогнозираше раст од 3,5%, а остварен раст од 2,3%. Министерот во 2009 планирал вкупни приходи 153 милиарди денари, остварил 128. Во 2011 143 милиарди денари, остварил 137 милиарди денари. Во 2013 и 2014 имал промашување од 9 милиарди денари или 150 милиони евра. Односно, за 6 години од 2009 до 2014 година промашувањата кај вкупните приходи изнесуваат 1 милиарда и 350 милиони евра. Каква ќе е состојбата во 2015 година ќе видиме на крајот на годината за неколку за 40 дена. Пред нас ја имаме најексплоатираната лага, а тоа е буџетот за 2016 година, предложен од оваа власт, која го прогласува за развојен со тоа што се манипулира со капиталните инвестиции. Министерот не е тука, имаме прашање. Сега ќе влезе министерот, сега. Го повикам министерот да влезе. Зошто, министре, панорамското тркало не е спомнато во буџетот, во која ставка ги криете парите за панорамско тркало и за шпанските скали? Во 2009 година имавте планирани капитални расходи од 19 милиони, остваривте 13. Во 2010 од 25 13 милиони. Во 2014 од 21 милион капитални трошоци планирани, остварени 17,6. Кумулативно за 6 години промашивте или лажна развојна компонента на буџетот и ја изнесете со 450 милиони евра. Не се сомнема дека истото ќе се случи во 2015.
Во периодот од 2009 до 2014 година, односно за 6 години, владата на Никола Груевски, министерот Ставревски, реализираше дефицит од 92 милиарди денари или околу 1,5 милиарди евра. Милиони евра пари на граѓаните изминатите 9 години се потрошени во нетранспарентни постапки. Тоа возможува злоупотреби, корупција и криминал со парите на граѓаните. Сега малку за регионот од каде сум избрана за народен пратеник, затоа и го повикав министре. Да ве прашам дали вие имате дојдено во Делчево и дали сте патувале по патниот правец Скочен и Делчево. Бидејќи ова прашање го поставувам, бидејќи министерот за транспорт и врски кажа дека бил до Скочен и до Делчево нема дојдено, не знам како е министер за транспорт и врски. Да. Има една изрека во Делчево, не знам дали вие кажале, значи има една изрека помеѓу граѓаните во Делчево, вика ниту Хитлер не дошол до Делчево, дошол до Истибани или до превале со Скочани и рекол до тука и се вратил назад. Е ова власт, постапките на Хитлер, не мисли за Делчево ни за електрификација, ни за инфраструктура, со прст нема мрната да го спречи селувањето од Делчево и од Источна Македонија. Од ова собрание, неколку пати представници на владата ги лажат граѓаните на Делчево и на Источна Македонија. Дека се работи на патниот правец Делчево планината Голак, дека се работи на патниот правец Точен и Делчево, не поднесов амандман од една причина, сметајќи дека со доза на резерва верував дека ќе имате грижа на совест дека овој патен правец е од голем ризик за сообраќајот и ќе го прочитав во буџетот на Република Македонија. До денес ништо не е почнато, камо ли да се работи на патните правци. До денес не превзедовте ништо, само одржавте една јавна расправа на 7.10.2015 година во Општина Делчево од страна на вработените на јавното предпријатие за државни патишта на Република Македонија. Не поднесов друг амандман, бидејќи сметав дека еден проект од ваше време, од времето на ВМРО-ДПМН, кога беше на власт од 1998 година до 2002 година, кога беше на власт Љупчо Ѓоргиевски, а министер беше Груевски, беше започнат еден патен правец Скочани и Стибања Калиманско поле Бигла Делчево, делница 35 километри. Сметав дека проектите кои застанале во времето на ВМРО-ДПМН ќе бидат продолжени и ќе бидат реализирани од оваа влада. Сега поднесените амандмани. Не прифативте амандман за рестартирање на топланата во Македонска Каменица. Која беше пуштена во употреба во 1921 година. И топлотната енергија беше користена за затоплување на собствени објекти на род Саса. Инвестицијата беше целосно на рудник Саса. По доаѓањето на власт на ВМРО-ДПМН во 1999 година, со одлука на Управниот одбор дојде за затварање на рудникот Саса и топланата. Овој амандман не беше прифатен. Имав поднесен амандман за реконструкција на здравен дом Гоце Делчев. И овој амандман не беше прифатен, бидејќи немате планирано средства за реконструкција на истите. Состојбата е следна. Цело време кажувате дека реконструирате училишта, спортски сали, а сликата на терен е следната. Ова е од Македонска Каменица. Поднесов амандман кој не го прифативте за Манасиево Мало, местна заедница од село Бигла. Општина Делчево од 2004 до денес има обратено до сите релевантни институции во државата за градење на објект столбна трафостаница со 10 киловалтен воздушен приклучок. Со законот за поттикнување на развој на стопански недоволно развиените подрачја беше утврдено на годишно ниво од буџетот да се издвојат 1% од бруто домашниот производ на Република Македонија. Тоа беше за 2008 година и издвоени се 0,05%, што представува скромна сума од 260 милиони денари. И во наредните буџети ниво 0,05% немате издвоено за електрификација ниво овај буџет.
Одговорницата на собранието, министре, дадохте гаранција дека Манасиево мало воделчево во текот на 2014 година задолжително ќе биде електрифицирано, до денес не е реализирано и амандманот не го прифативте. Е тука, почитувани граѓани, во Манасиево мало има разлика. Наместо сијалица свети газиена лампа. Ќе се сложите дека има разлика. Има избери дела. Делата се газиените ламби. За некој се сувенир, за некој светлина во долгите темни ноќи. Поднесов амандман за изградба на регионален пат село Разловци, село Митрашинци, средствата да се обезбедат од ставката за реконструкција и опрема на владини згради. Не го прифативте. Овој патен правец е огромно значење за жителите на село Разловци, најоддалечено село од општина Делчево. Самиот пат ја носи символиката од Разловечкото востание, но за жителите на Разловци се кратат патните дестинации до Берово, Виница, Кочани, дури за 20 километри. Поднесов амандман за реконструкција на домот на културата Разловечко востание, кој е оставен на милост и немилост од оваа власт, а сликата кажува се. Потребните средства за овој дом се 2 милиони денари од ставката за реконструкција на владини згради. Одбивањето на овој амандман и на сите предложени е само потврда дека не ви се битни жителите од Делчево и во оваа изборна година не сте планирале ама ништо. Затворивте амбуланти, основни училишта, фабрики, не издвоивте средства за електрификација, не реконструиравте патишта, не изградивте патишта. Е, овие се причините што во Делчево имаме морталитет, што во Делчево секоја четврта куќа свети само една сијалица, што по 3 до 4 фамилии секој месец се иселуваат. Младите кои завршиле факултет не се враќаат во Делчево, заминуваат во странство или остануваат во Скопје. Почитувани граѓани, стратегија за Европска унија на ВМРО-ДПМН во Делчево ја промовираат преку бугарски пасош или азиланти, или со барање на помош од роднините во странство да им помогнат да ја напуштат државата за да обезбедат екзистенција. Очекував од Обштинското раководство на ВМРО-ДПМН од Делчево да предложи амандмани преку пратениците од изборна единица 3 за изградба на патишта, реконструкција на патишта, филтер станица, пречистителна станица и други проекти. Се надевав дека и предложените амандмани од страна на пратениците од ВМРО ќе бидат усвоени. Во 2013 година од Македонија се селија 300.000 луѓе. 180 луѓе живеат со 40 денари на ден. 3.000 луѓе се гладни. Зар не ви смета, колеги пратеници? Поддршка на мали и средни предпријатија планирате од 150 милиони евра, а имате вкупно 70.000 мали и средни предпријатија. Ќе добијат субвенции 2 евра, а субвенциите за странските инвеститори, само ќе го спомнам Ван Хаута, од 17 милиони евра, самиот изјави дека доколку беше во Белгија, ќе пропаднеше фирмата. Шансата ја најде во Македонија. Колку дадовте на Коломберт и Шуберт, колку дадовте на Джонсон Контрол, на Дреслер Мајер и на другите странски инвеститори? 10 години не убедувате дека е добро. Ние од вас не слушнавме капитална инвестиција Скопје 2014. Ни еден од дискутантите не го спомна Скопје 2014. Не спомна за галиите на Вардар, не спомна за плажите покеот на Вардар, врбите, триумфалната капија, панорамското тркало, Вртелешката, како капитални инвестиции, никој не ги спомнавте. Владата се задолжува и парите одат кон странските компании. И за проектот 2014, јас сум убедена дека не го поддржувавте и вие од ВМРО и коалицијата, но моравте да ги поддржите овие проекти, бидејќи тука беше злоупотребата на буџетите, на претходните буџети. Благодарам.